Девет ректори од Алијансата на европските универзитети се состанаа на УГД со цел формирање заеднички правен субјект со седиште во Брисел. Оваа иницијатива е финансиски поддржана од Европската комисија, а ќе овозможи Алијансата да има формална структура за полесно носење на одлуки, да се дефинираат надлежностите и да се координираат активностите помеѓу универзитетите. Ги разговараме оперативните организациони активности околу формирањето на заедничкото правно лице, односно дефинирање на статутот на тоа правно лице, до потпишување на договорите за формирање на правното лице, како и придружните документи од аспект на лични податоци, заштита на лични податоци, организација на сите активности кои што се потребни за да се реализира и да профункционира правното лице во иднина. Ректорите од Литванија и Полска нагласуваат дека ваквите алијанси нудат додадена вредност како полесен пристап до европските фондови, што значи и повеќе финансии и поефикасно користење на ресурсите. Преку конструирање на овој еден заеднички европски ентитет, ние во суштина даваме кохезија, ги сплотуваме нашите ресурси, сѐ со цел, нели, за да направиме нешто повеќе, нешто што ќе биде позначајно во рамките на високото образование. To achieve such a Нашите идеи и цели е ова зближување помеѓу универзитетите да го направиме трајно и трајна вредност, се разбира, не може да биде бесконечно, меѓутоа се обидуваме да ги сплотиме сите наши сили и да се обидеме да го направиме одржлив и, се разбира, преку конституирањето, институирањето во основањето во Брисел, да се обидеме на некој начин да го одржиме ова здружување. Најголем бенефит за студентите е креирањето на заеднички студиски програми, особено мастер и докторски, а студентите можат да добијат заедничка или двојна диплома призната во повеќе држави. За Сител, Трајан Ристовски.